По повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, и 8 септември, денот на независноста на Македонија, делегација составена од градоначалникот Љупчо Папазов и членови на Советот од Сојузот на Здружението на борците од Народноослободителната војна и партиски делегации положија свежа цвеќе на споменикот на слободата и на бистите на Љупчо Сантов и Раде Кратовче во Паркот на Револуцијата. Честит денот на ослободувањето на сите мои сограѓани на Кочани. Нека ни е честит празникот на независноста на Република Македонија. Денес во Паркот на Револуцијата и на споменикот на Локубија, ние како делегација од Сојузот на борците и повеќе делегации од општината положивме свежо цвеќе, со кој гест им одаваме почит на оние кои ни ја донесаа слободата, на ослободителите на Кочани кои ги вградија своите животи во олтарот на слободата, како на сите оние кои учествуваа во создавањето на оваа наша држава. Градоначалникот на општина Кочани по тој повод упати честитка кон граѓаните во која се вели: Почитувани сограѓани, 7 и 8 септември, ослободувањето на Кочани и независноста на државата се два големи датума за историјата на Кочани и на Македонија. Датуми кога се потсетуваме на нашето историско минато. Денес е денот кога се навршуваат 79 години од ослободувањето на градот Кочани од фашистичките окупатори. Ден за да се заблагодариме на луѓето заслужни за денешната слобода која ја уживаме и да се потсетиме за обврските што стојат пред нас. Огромно е задоволството што градиме и се бориме за подобар живот во нашата слободна и самостојна општина и држава. Нека ни се честити празниците, 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, и 8 септември, денот на независна и суверена Македонија.